Почитуван министер во Влада на Република Северна Македонија, почитуван министер во Република Србија, почитуван конзул, почитувани советници, почитувани пратеници во Република Македонија, во Република Србија, почитуван директор на Царинска управа, почитувани мои сограѓани, драги мои сограѓани Срби, нека ви е среќен празникот Свети Сава. За мене, како претседателка на најголемата општина во Македонија, секогаш е чест и големо задоволство да присуствувам во вакви собири, во кои што се слави секој националност, секој ентитет кој живее на територија на Република Македонија. Српскиот народ и македонскиот народ од секогаш имале одлични врски. Верувам дека во секој од нас, дали сме Срби, дали сме Македонци, има по некој ген што е српски или македонски. Особено во Куманово, таа мешавина на македонското, српското и другото население навистина се чувствува. Затоа Куманово е мултиетнички град, затоа имаме посебен темперамент како кумановци и затоа сме многу различни од другите. И затоа сум многу почестена што денеска можам пред вас, драги браќа мои Срби, да се обратам и да кажам дека за Србите во Куманово, за Албанците во Куманово, за Ромите, за Власите, за сите има место. Србите учат и во основно образование на српскиот јазик, имат можност да го продолжат своето образование на српски јазик и во средните училишта. И она што за мене како претседателка на Совет е особено важно кога ги зборуваме за правата на заедниците е дека во Куманово во Советот се зборува освен на македонски и на српски, и на албански, и на ромски јазик. По тоа сме посебни како општина и тоа е она што не одделува од другите општини. Свети Сава, исто како нашиот Свети Климент, многу придонел за вашиот народ. Учењето, творењето, едукацијата е основа на еден народ. Затоа од срце ви посакувам да го славите, чествувате и како национален празник на Србите како заедница во Македонија, и како ваша куќна слава, затоа што навистина е инспиративен и светец кој навистина вреди да се слави. Нека ви е среќен празник. Во име на општина Куманово, на Советот, на градоначалникот ви посакувам среќен празник. Ви благодарам.